Може. Докторка Трајковиќ, колку породувања имате од почетокот на годинава до сега на акушерски оддел? Од почетокот на годината имаме две породувања. Сега во моментов имаме уште една пациентка во предродилна сала. Очекуваме и тоа да се случи во наредните час или два, така да тоа ќе биде трето породување. Како се полот на останатите бебиња? Значи, од овие двеве што се породени до сега, двете се женски. И вклучително и првото бебе во годината што е породено. Колку е, со која, дали е здраво бебето, каква е оценката на стручните? Бебето е породено спонтано, значи тоа, како што викаат, природно пациентиве. Женско бебе, тешко 3 кила и 300 грама, 53 сантиметри долго, со одлични Апгар оценки, така да очекуваме дека бебето ќе биде добро. Кажа директорката дека имате доволно кадар за да ги обслужите родилките од овој регион. Мора да потенцираме дека Куманово е родилиште главно за североисточниот регион. Па сега, за сега сме осум доктори специјалисти. Имаме уште четворица специјализанти кои очекуваме во текот на следниве година или две да завршат и да се доекипираме на некој начин. Доктор Софија Трајковиќ, што да ве потпишеме?